Обвинителството за гонење организиран криминал, кривичен суд или апелација, кој ја заборавил мерката со забрана за комуникација со другите осумничени за Драги Рашковски. И покрај тоа што за екс-секретарот на владата обвинителството по вторпат има сознание дека тој разговара со осумничените, сепак останува во куќен притвор. Кога првпат беше уапсен во април, за негово решението беше впишано дека не смее да го напушта живеалиштето, но и да комуницира со другите. Тој ја прекрши оваа мерка со една SMS порака, па поради ова беше однесен в притвор. Откако се жалеше на почетокот на јуни, повторно е вратен во домашен притвор. Пред една недела обвинителството повторно добило сознание дека Рашковски комуницира и побарало притвор, но кривичниот суд одби со образложение дека таква забрана сега веќе Рашковски немал, па не ја ни прекршил. После реакциите на јавноста и медиумите, кривичен денес да објаснува. Апелациониот суд Скопје го укина решението на Советот и определи мерка, куќен притвор со дополнителни мерки за предпазливост. Но на 2 јули 2021 година, по предлог на надлежниот обвинител, од страна на кривичниот совет, мерката куќен притвор е продолжена без дополнителни мерки за предпазливост, кое решение на Советот е доставено до јавниот обвинител и потврдено од апелациониот суд Скопје. Од обвинителството пак велат дека околностите воопшто не биле променети. Истрагата и се уште трае и е проширена, па немало зошто да исчезне и оваа мерка. Опасноста дека осумничениот ке влијае врз сведоците е повеќе од веројатна, па така при преиначување на мерка притвор во куќен притвор се подразбираат истите околности дадени во предлогот на обвинителството. Од апелациониот суд се недостапни да објаснат зошто и тие потврдиле вакво решение за притвор во кој е исклучена мерката за забрана за комуникација. Со ова на Драги Рашковски домашниот притвор му трае до 3 август. Тој е осумничен дека како генсек на владата купил софтвер за сообраќени прекршоци кој никогаш не се користел, систем за биометриска идентификација, но и дека проневерил пари преку исплата на хонорарец кој потоа бил задолжен да му враќа дел од таа сума.